И поздрав на сите, јас сум Никикс. Денеска правиме поразлично видео. Знаете, обично правам видео каде што си зборувам нешто за мојот канал, за други канали, нешто, знаете, као дали некој заслужува реклама, дали ова, дали она. Сфаќате, некој пат си правам вакви видеа каде што сакам да поразговарам со вас. Е, па денешна тема е дали јас можам да се наречам гејмер. Е, па сега гејмер не го сфаќаме како демек играм само игри. Постои, на пример, малце подруги врсти на гејмери, се некои си снимат гејминг, некои играат хорор игри, на пример, знаеш, некои, да речам, сега јас како, на пример, сакам да се наречам јутубер и си снимам, на пример, гејминг, нешто, како да ви речам сега, си снимам гејминг, кој што претставувам игри на некој начин и сакам вас да ви ги покажам, дали вас ќе ви се допаѓаат, ако ви се допаѓаат вас, и мене ми е, значи, и мене ми се допаѓаат. Све што снимам, снимам пошто мене ми се допаѓаат, а не на некој друг. Посебно сега добро е то гледач да му се допаѓаат. Но, на пример, сега јас, моја одлука е дека не можам да се наречам гејмер. Гејмер, луѓе, сакам да кажам на некој начин дека со Сан Андреас не можеш да си гејмер. Сега знам, снимам Сан Андреас, снимам едно, друго снимам, сфаќате. Но во повеќе начини не можам да се наречам дека сум јас гејмер. Зошто? Затоа што игра од 2000-та, 2002-та, од кога што знам дека е излезена Сан Андреас, па до ден денеска се игра доста, доста. Се, добро, да кажам, old school игра е та, но сакам да кажам во повеќе случаи дека веќе таа игра е заостарена. Е, па кога ќе видам разлика од Сан Андреас до GTA 5, има баш голема разлика. Добро, за таа година била можда добра графика, но моментално е таа шит игра, повеќе од шит, пошто сериозно, луѓе, не можам да се наречам јас со Сан Андреас гејмер, не можам со Clash Royale да се наречам гејмер, зошто? Потоа што Clash Royale ти е игра да се занимаваш еден сат, 20 минути, 30. Сан Андреас ти е исто онака интересна old school игра, но кога ќе видам дека некој игра GTA 5 во денешно време, а јас сѐ уште играм Сан Андреас, тоа е баш да не размислуваш. Кога ќе видам дека јас играм Rules of Survival или Rules of Survival, а некој играат PUBG или Player Unknown Battlegrounds или PUBG, како и да е, а јас играм Rules of Survival, тоа е малце да се пукниш в глава директива. Значи, луѓе, сега некој ќе рече, сакаш да те сожалиме, кога демек немаш да купиш едно друго. Не. Буквално сакам да кажам дека немој денешни, да кажам, денешниве игри да се споредат со тие што се играле порано или нешто, туку обично сакам да кажам дека е баш неубаво некако и заради тоа не ми се снимат, пошто имам лош квалитет на камера, сега не сецка, да речам, камерава, но е неубаво во смисла на темнина. Гледате, овде, на пример, мава темно нешто, едно друго, што знам јас. Сега овде малце ми мава подобра светлина и све тоа да се гледам, поради што си имам уклучено блиц, едно друго и да ме свети подобро. Но, сакам да кажам дека има доста подобри канали што заслужуваат, да речам, 500 сабскрајбери, него јас што заслужувам 500 сабскрајбери. Едитот, тоа се трга баш на страна, значи тоа е сега за гејминг, сега јутубер, гејмер или ти само обично приватно гејмер да си, и мислам дека е истото, пошто јас дури играм игри, сакам и да снимам нешто и да го прикажам тоа на деца за да им се допадне. Така да, луѓе, не знам, буквално некои пати сум мислел као демек, ај да се откажам, пошто сериозно, можда јас ќе стигнам за една година цифра до 1000 сабскрајбери, но со која опрема? Што ќе ви прикажам на вас? Сега знам дека излегов од темата, но сакам да кажам што ќе ви прикажам вас, вие што сакате да гледате PUBG. Кога ќе го најдете кај мене? 2035-та? Јас тогаш ќе играм PUBG, додека некој играат, што знам јас, додека некој играат сега, тогаш ќе излези, да речам, League of Legends, онака се кажам, или PUBG апдејт 50-ти, а јас ќе сум уште на 20-ти. Сфаќате? Така да тоа, луѓе, немат што повеќе да кажам, по некоја смисла сакам да се откажам, но и ми е жал за луѓето што ме пратат, некои се, некои не ме пратат, нормално. Така да, тоа би било тоа, оставете лајк и уклучете се на најјаката армија, не армија, туку Никикс фамилија на Балканот, мислам дека Никикс Фем е тоа, иначе фем значи како фамилија, така да оставете лајк и оставете сабскрајб доколку сакате, нормално се ближиме цифра од 500 сабскрајбери, не мислам да се откажам, но ништо чудно сега, да не кажам сега немат ко мојт, или сега ќе се откажам ко немајт, така да, ра па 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 и ра.